Во редовите на ВМРО со текот на времето се јавиле повеќе гласноговорници со различни идеи како да се ослободи Македонија од османскиот јарем. Едното крило сметало дека тоа треба да се изведе во сојузништво и под покровителство на мајка Болгарија. Другото крило, плашејки се од намет на нов зависнички јарем во иднината, се заложувало македонските чети, сами со своји раце и своји пушки, да се изборат за сонцето на автономна Македонија. Во станиците, вооружени селани, често биле збунети од различните наредби кои стигнувале до нив. Меѓу челниците на ВМРО се разгорувало ривалството. Вербални кавги, подметнувања, сплетки и меѓусебни местенки, се до нарачани убиства за своите браќа од другиот табор. Така во 1903 година, сметајки на верноста на некогашниот свој соборец, со глава платил војводата Лазар Поптрајков. Застани да не те легнам. Крени ги рацете, само да бидат празни. Ај сега, полека, заврти се, да ти го видам суратот. Поптрајков. Лазар Поптрајков. Или она што остана од него. Помагај, Косе. Помагај за старите дни. Заедно јадеме комицки леп. Комицки леп? Да. Само што тебе ти се стори бела погача, а мене црн калник. Затоа сам се борам, Лазаре. Сам своја борба. Помага, Коте, со лековите хилки. Раната гној. Рекол грлото се шири на кој уши, Коте. Добро. Тогаш во име на старите денови. Тргај пред мене. Ајде, тргнувај. Една глава, една награда. Вака ќе му речам што честит владико. А ти цели, ти целива мрак, да, ти целива мрака. Добро. Е се јас го отепав опасниот револуционер Поптрајков. Лазар Поптрајков. Па ти сега ако не се грозиш,
погледни во врехјава. Вака изгледаше кога умре. Мише Развигоров, учител, револуционер и војвода. Со двајца свој комити тајно пошол во градот Штип. Бил со намера да открие дали и колку пари од организацијата проневерил во својот джеп тамошниот благајник на ВМРО. Но на закажаната средба со него, наместо отчет... Вака ќе ви речам. Во Штип се подкрадуваат пари на ВМРО. Главниот сомнеш паѓа на благајникот, Миша Јанчев. Мајчиниот изгледа има лепливи прсти. Попладне, јас и вие двајца, ќе слеземе во градот. Отчет за сметките, ревизија за сплетките. Јасно? Бива, војвода, бива. Јас никаде не одам без овој Милан Крстев. Во сите напади сум со овој Петре Жабата. Не ми е страв за мојава кожа. Ама во Штип нешто клокоти. Ако некој крадел, лесно ќе предаде. Решено е, Милане, решено е. Не ме одбратувај. Ке се пресечеме во градска облека, но пиштолите в појас. Ясно? Ясно. На конак сме во куќата на Кавраковци, Исорско мало. Јас ми бил предпазлив, војвода. А да ја смениме куќата. И Петре Брашнаров е сигурен јатак. Така ќе биде. Така. Само тајно и на штрек. Ја ваш бе кардаши. Јас сум Мише Анчев и многу ви ја сакам царшината, многу. Тројца преоблечени комити сами ви дојдо на нишан. Кој се и каде се? Овде. Овде се пишува. Оди давај го ова на кај макамот. Давај, ајде, чабук, чабук. А за наградата утеке дојдам. Ајде, ајде. Чабук, ајде. Паќаат буќија кај портата. Предавство. Предавство.
Илинденскиот воен и војвода Јосиф Даскалов, по долгите зандански денови, се повлекол и му се вратил на своето семејство, сопругата и синот Павле. Но екзархијата, според која тој имал стари неплатени гревови, никогаш не му ги простила. Во мај 1909 година, по една скромна прослава во училишниот двор, Баш убава приредба дадовте учителе. Добра, еднаш не е патрон празник Свети Кирил и Методи да им се свети името. Амин, амин. Хајде. Ефтимчо. Оре, убаво е. Ефтимчо. Ефтимчо. Овој, го познаваш? Не е одлежен. Ајде одам јас. Да видам дали останало нешто остаткото да подкасте. Само да учите. Е, пајде. Ајде, деца, право дома, бегајте. Добро дање. Ајде, да не учите песната за утре. Е, па, ајде. А? Кој пие, зло не мисли. Така. Ајде. Здрави. Убава приредба, да. Убава. Кој сум? Ете кој сум. Теотру Стојчо Трупчев. Бесстрашниот апостол Петков Терзиев, кој претворил во слободарски бастион неколку острови од Ениџе Вардарското блато или Ѓолот, исто така бил ликвидиран по кодошка дојава на македонски селанец. 1911 година. Месец август. Предавство, па стрелба во село Крушари. Што молчиш, бе, ѓавор? Ако си решил да ги кодошиш своите, направи го тоа до крај. Колку што знам, новој главата му е уценета. Многу уценети глави барам јас, што треба да висат на кол. Еми, ово е војводата апостол Терзиев, кај макам ефенди. Мајката, баш за него имаш тази информација? Задутре, тој апостол со неговата чета ќе биде во селото Крушари. Равно де. И ние ќе бидеме таму. Ама пред нив. Тебе, Кајмакам ефенди, пас, мистер Зова, ке ми дадеш едно кесе солтани, а не едно... Јок, многу ви има. Ви падна цената. Слушай, вамо, нам ни кажа. Немој случајно и ним да им кажеш. Знаеш, цела фамилија ке ти ја сотрам до последно колено. Ајде, сите. Знам, знам, Кајмакам ефенди, не бери гајле и запамети село, Крушари и таму вие се знаете, бум, бум, доеден да ги...
По прогласениот уријет од младотурците, меѓу многуте востаници кои го положиле оружјето, бил и војводата Добри Даскалов. Тој се вратил во Тиквешијата и добил вработување како началник на шумските чувари. Но врховистите не мирувале. Тие во 1912 година во Кавадарци му испратиле загадочен гостин, извесен Крсто Ристов Кимов. Добри! Крсте, брате, каде си? Ти гледам, ти се оженил, а? Ти се средил. Твоја ружба? Да, керка ми, Невенче. Гледај, како месечинка е. Зошто бе? Зошто бе, Крсте? Кога рамо до рамо крваревме за Македонија. Имам наредба. Во Софија ти замеруваат зошто не си во планина. А и други работи од порано. До кога ќе се требиме еден со друг бе? Што ме прашуваш мене? Јас не знам. Јас имам наредба. Пере Тошев. Во Бугарија бил прогласен за непожелен жител. Пошол на пат кон родната Македонија. Со чуден пасош, околу чие издавање, чудовишно се здружиле османлиите и врховистите. Токму тој пасош со необичен белек го носал со себе и по него душманите го следеле, се до поставената бусија во Дреновската клисура. Ја донесе порачката, Стоилов. Со врски и со рушвет. Да си ја видам сликата со лажно име. Пасошов е визиран во Турскиот комесаријат во Софија. Само нешто ми смрди работата. Врховисти и фесови поврзани се на чудовишен начин. Види таму на задната страница. Е добро да? Ја подизгорел некој со цигара, некој пушач. Или знак, нишан, белек да те следат, Пере. Ти советувам да го одложиш патувањето за Македонија. Патувам преку Ниш и Пирот со воз. Кој се плаши од врапци на сежито? Се плашам за твојот живот, брату. Кодош и од сите вери и невери го отруја веков. Варди се. Лопел Иван! Заповедај чао, шефенди! После да набере дека Даскалот со Пајтон патувал. Дење и ноќе чекаја.
Еве ги идат. Нишан фатете. На моја команда пукај. А јас? Ти колиш со камата. Пукај! Рами имам, мајката ливна! Лошо си удрен, пријателе. Ајди време чекавме, ѓаури. Овој само што не спуштил душа. А ти со градски алишта, а? Имаш нешто куфер такви работи? Целото богатство ми е овде, во куферот. Ако плячко сувате. Кој? Кој ве командува? Аскер! Побрзај! Гребајте на раце, ѓаурите! И носете ги зад воденицата! Хајде! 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 Верен мој Сулјо! Едниот е селанец, мала вода. А другиот патува со возови и се вика... Де ти кажи си го името? Пишува во мојот пашапорт. И за ова, на повисоко ќе се жалам за оваа идучија. Ама твојов пашапорт е нагорен одзади со царска цигара. А тоа ми кажува дека се викаш Пере Тошев. Опасен револуционер. И овде дојде да ровариш. Бојрум. Сулјо. Да им удрам по една кубура да ги дотепам. Јок. Распрашувај па боди со камата. А после овие две мрши, закопајте ги зад воденицата. Сулјо, ние немаме врска со ова. Ке ги набедиме селаните од Камендол. Кој не одземи го бакшиш од мене, продај го на некој джамбас.
А Пајтонот турни го во некоја провалија. Пеки! Пеки, чао, шефенди! Хајде! Хајде, тргнувај! Милано, 1924 година. Војводата Петар Чаулев е на подол престој во Милано, Италија. Во задкулисни политички игри, таму во роднокрајните му предели, некој донел решение да се испрати атентатор кој ќе го ликвидира, затоа што неговата меѓународна активност засегнала нечии долгорочни интереси. Убиец, револвер, жртва, реквизити за балканскиот рулет. Пакето ди сигарете. Il mio, sì signore. Un momento. Per tu. Наредил да го убија Тодор Александров. Сега ти треба да умреш. Кална! Кална! Кална ја од Македонија! Кална! Тој песе лош бугарин! Кална! Кална! Патувајќи по клисурата на шар си скитав, мојата душа кај белиот дрим и горските самовили од темнината на Македонија разбиена. Каде е будниот син? Завива ветерот во Присој и мислата се раѓа во кобен шум. Убиен, убиен, убиен. Преку солзите шепотат над горите. Убиен, убиен, убиен. Од предавнички куршум. Ние сме единство на несреќата, борба и вечен стремеж кон братството и слободата. Хармонија сме ние. Во тагата на светлината ние не умираме. Виена, една година подоцна. Таму живе атентаторот на ВМРО Тодор Паница. Лично Ванчо Михајлов бара да се изврши атентат врз него.
Za ta cijel mošne netipično. Angažirana je atentatorka, žena, izvesna Menča Krničijeva. Ta perfidno se dobližuva i se vključuva među semejnite prijatelji na panica, se do fatalnata večer, voložata na Burg teatarot. Ta egzekucija premnogu se odolžuva. Toj, Todor Panica, se ušte je živ, diše i funkcionira kako čovječko suštestvo, a jas baram trup, izladen trup. Te podsjetu vam. To je vinoven za smrta na našite ideološki svetci, Sarafov i Garvanov. Gubi je glas. Дека се бави со комунистичка дејност. Згора на тоа, тој е федералист, платен од српските служби. Господине Мијал... Опасен елемент, кој просто плаче за гробарска лопата. Господине Иван, Менча Крничева ја прифати задачата и му дише во вратот. Сепак, планираното место за стрелба ќе врие од народ. Уште по-добро, што поголем број на луѓе нека го види крајот на тој гнасен убиец. Ти, фаќај го веднаш првиот воз за Виена. Биди таму и на штрек. Верувајте, господин Иван, сигурно ќе го наполни со лово. Таква вест ни треба. Вест што ќе ги наполни европските вестници. Пес треба да стои надвор пред вратата. Телохранителот само ни го нагрдува од меното друштво. Те молам, барам оваа вечер, може ли без чувари? Јане, нема потреба стоиш овде. Овде сум и го свои луѓе. Ама,